Објектот кој што стои на имотниот лист на Моника Зајкова бил изграден по донесувањето на Законот за легализација и со тоа е без основа за легализација. Според новинарското истражување објавено во јавноста, Зајкова поседува имот легализиран врз основа на лажна изјава, односно изјава за времето кога објектот бил граден, односно изјава со која што се тврди дека објектот бил граден пред 3. март 2011 година како основа за негова легализација. Според ова, Зајкова, како пратеник во парламентот, е должна јавно, јасно и прецизно да одговори. Дали поседува семена вила во Трново, Маврово, како што навела во анкетниот лист? На кој начин е стекната таа вила? Кога таа вила била изградена? Дали е легализирана согласно Законот за легализација